Ви сте во 18 часо. Добар ден, во нив ќе гледате. Седум починати од компликации со корона. Меѓу нив и 27-годишно момче и 41-годишна пациентка од Кичево. Нови 138 заразени. Охрид препон со домашни туристи. Дали градот ќе стане темпирана бомба за ширење на вирусот? На гумење се степале конјаници од Лисиче и Крушевчанец. Почнуваат чествувањата за Илинден. Утре на Мечкинкаме, на место Джафери, ќе оди Нисовски. Партиите во низок старт за преговори за мнозинство. Дуи очекува покана од СДСМ. Би прифатиле премиер Албанец и една година, но и тоа не било клучно. Да, тоа патригуар ароганце, не тани јеми атата цели дуи би се дот, пора лишт јеми фактори рансишум политик. Трамп ја забранува апликацијата TikTok. Се плаши од кинеска шпионажа. Седум починати од компликации со корона, меѓу кои 27-годишно момче од Битола на инфективната клиника регистрира Министерството за здравство во предходното денонуќе. Оттаму објаснуваа дека момчето како дете било лекувано од еден вид леукемија која оставила тешки имунолошки оштетувања. И тоа било причина за тешката форма со ковид вирусот која завршила со смрт. Меѓу починатите има и 41-годишна кичевчанка и 53-годишен жител на Македонски Брод. Во последните 24 часа регистрирани се 138 нови случаи на COVID-19, од направени 1621 тестирање. Најмногу во Скопје 47, Куманово 17, Штип 16 и Дебар 10. Регистрирани се и 144 оздравени пациенти, па во моментов активни се 3700. Од нив во Скопје се нешто повеќе од 1400. Чаир има најмногу 168, но над 100 има и во Аеродром, Центар, Кисела вода, Карпош, Газибаба, Ѓорче Петров, Шута, Оризари. А дали Охрид може да биде темпирана бомба за ширење на вирусот? Нашиот главен туристички центар викендов е преполн со туристи, што ги засили стравувањата од можни нови кластери. Во Охрид денеска е екипата на Канал 5. Во живо од центарот на градот ја вклучуваме Сања Трајковска-Ставров. Сања, во предходните вести видовме дека на плажите скоро и никој да не носеше маски. Каква е сликата во центарот? Идентична, многу е мал бројот на оние туристи кои ги затекнавме со маски, меѓутоа протоколите велат дека сепак на отворено туристите, односно граѓаните, не треба да носат маски, само доколку нема можност да се одржи расстојание од метар и половина до два, тогаш треба да носат заштитна маска на себе, па откако ќе ја напуштат гужвата, односно толпата, тогаш да ја стават маската. Сликата од центарот на градот е малку поразлична од она што очекувавме, Тања, морам да признаам. Речи си изгледа празен Охрид, иако знаеме дека има голем број на туристи, веројатно дека во оние делови каде што можат да одржат дистанца со најблиските се нели релаксираат и се одмараат, меѓутоа во центарот на градот сликата покажува дека нема голема раздвиженост. Оние туристи кои ги затекнавме тука, ги прашавме за цените, дали се тие повисоки, особено по реакциите во јавноста, оти имало зголемување на самите сместувања, односно во сместувачките капацитети, но и на пијалоците во кафеаните. Да ги слушнеме нивните размислувања. 85 евра од ноќевање, бога ми, не, от тоа е тоа. Немаме голем избор. Затворени граници, тоа е тоа. Ако не беа затворени граници, да каде ќе одевте годинова на одмор? Грчка каде, нормално. При турбо, супер, браво. Пала Богу, Македонија малку во Охрид да дојде. Не у Грчка, у Шпанија, во она, топ, супер, прва лига. Цените за малце повисоки од лани или? Супер се, поевтино од Скопје, какви цени. Имат кафе кај пазарно за 3-40 денари. Вие сте во Охрид? Јас од Охрид сум, во Скопје живеам. Така? Да, можда му е скупа сега нив, не знам, ама не, шуго си. Има носење маски, се одржуваат тие протоколи поради короната? Па сега да ви кажам искрено не. Али се одржуваат вака како се пишат и по чаршијата и тоа. Не се носат маски, има гужви? Па има многу гужва, ама не се носат маски, како што треба се носат.
Така, Тања, ова се ставовите на граѓаните кои можам да констатирам дека се поделени и има дел од туристите кои сметаат дека дури за 20% се поскапи, односно повисоки цените за разлика од минатата година. Токму на таа тема ќе поразговарам со председателот на Сдруженијето на хотелиери Крсте Блажевски. Добар ден, ви благодарам за издвоеното време. Добар ден. Она што е, нели, актуелна тема, постојано се цените. Меѓутоа годинава имаме пандемија. Дали пандемијата ги зголеми цените и дали има една унифицирана или барем параметар кој се зима за да се одреди цената на сместувањата во Охрид? Цените на сместувачките капацитети во хотелите во Охридско-Струшкиот регион се секогаш, нели, према продадеността, тоест према бројот на ноќевање кои очекуваме да се остварат во текот на годината. Оваа година ни е посе изместена, значи немаше никакви планирања што можеше да се предвидат како ќе изгледа сезоната. И почетокот на сезоната цените беа прилично ефтини, т.е. можам да ги споредам со цените што ги добиваат туроператорите на, да кажам, 6 месеци со големи проценти на исполнетост и така натаму. Сезоната почна како што почна, владееше уште тој страф од таа пандемија и може да се каже дека во последните две недели се осети некој раздвижување во хотелите, поголемо раздвижување, до тогаш имавме исполнетост па до кај 50%. За разлика од минати години, во овој период сме имале секогаш од над 90% исполнетост и тоа игра голема улога во ценовната политика. Секогаш и секаде каде што се оди на одредени дати, одредени денови, каде што има гужви, цените да може некој да ги покачи за 20%, но има хотели што ги оставија исти и пониски цени и може да кажеме дека во моментов се сите хотели исполнети, може да се каже и до 100% скоро. Така, пандемијата секако удри освен врз здравјето на граѓаните, сепак и на туризмот. Може ли да се говори кога ви се загубите? Секако дека може, во овие моменти не би сакале да размислуваме на такви теми, но ќе дојде денот кој ќе мораме, нели, тоа да го направиме. Имаме факти дека првите 6 месеци многу од хотелите немаа никакви приходи, добија некаква помош од државата, со која секако на секоја помош треба да се захвалиме, но тоа не беа доволни средства за да кажеме дека испливавме од една ваква криза. Мислам дека цените се коректни, да, секако дека ќе има некое место каде што е многу актуелно и се собира поголема гужва, дали се тоа млади или гости од моментално се сите гости, нели, наши. 95% се домашни гости и може да има 5%, да кажам, странци, повеќе има некој што се со некои дупли државјанства или дојдени тука од соседниве земји. Сме виделе многу побави денови, сме виделе многу поголеми приходи. Оскапување на цени не го гледаме дека е реално, стварно, да кажеме дека Охрид е поскапен за, не знам, 20-30%. Напротив, мислам дека повеќе од објектите ги имаат спуштено цените. Ево ќе видиме и по реклами, можда и видовте, нели, каде што рекламираат разноразни, нели, забави, дека разни коктели се веќе по 120 до 130 денари, кои во минатото биле 180 и 200 денари. Така, тоа е во, значи, зависност на обичните... секако одлука. Да. Во интерес на времето би сакала тука да ви се заблагодарам за издвоеното време. Се надевам дека многу скоро ќе заврши оваа пандемија, ќе се пронајдете вакцина, па ќе можеме да говориме за дни. Да се вратиме на убавите денови кои може да ги пружиме од Охрид. Им пожелувам на сите гости добро да си поминат и да си ја најдат нивната спокојност во било кој друг објект. Има многу објекти, има и скапи, и ефтини, и така да може сите убаво да поминат. Ви благодарам. Така, Тања, значи, во
принцип маските, како што споменав и на почетокот, ќе се навратам на оние протоколи кои ги има како во гостителските објекти, така и на отворено, доколку не може да се одржи растојание помеѓу граѓаните. Ја посетивме и болницата во Охрид и оттаму апелираат дека сепак граѓаните треба да бидат внимателни да се заштитуваат од коронавирусот, меѓутоа апелираат и до родителите на малолетниците кои ги испратиле во Охрид за викенд или за одмор, па тие најчесто завршуваат во болница поради одредени повреди, односно нели поради тепачки. Тука предлагам да го слушнеме и ставот на лекарот. Охрид, за жал, нема тријажен центар, меѓутоа хирушкото одделение се соочува со многу повреди. За жал, бројот на малолетници, значи, е посебно ова година голем, и апелирам на неодговорни родители, малолетните деца да не ги испраќаат сами, бидејќи во алкохолизирана состојба. Значи, тие се склони на агресивност, повреди. Сања, угостителите ја користат ситуацијата за екстра профити, но од критики не се поштедени ниту туристите. Утро во социјалните мрежи беа преплавени со фотографии од сметот што го оставаат по собиранките. Имаме слики од ноќешните собиранки утрово. Така, сите апелираат и за подигнување на свеста во однос на хигиената, односно одржување на чисти туристички места и во земјава. Иако ние прошитавме и во последните два часа бевме во центарот на Охрид, не се забележува сега дека има отпадоци и исчистено е, меѓутоа се апелира граѓаните да бидат посовесни во однос на хигиената, особено во време на епидемија. Сања Трајковска Ставров денеска со екипата на Канал 5 направи обиколка низ Охрид, еден од најпосетените туристички градови за овој продолжен викенд, и ние пренесува сликата. Сања, ти благодар. Партии, синдикати, здруженија нанозе по одлуката за поскапување на струјата, бараат регулаторна да преиспита. Шилево почна со реализација на идејата за автобуско метро. Распиша тендер за идеен проект за од Ѓорче Петров до Ново Лисиче. Крушево денеска на гумење ги почнува чествувањата за големиот Илинден и за 117 годишнината од Илинденското востание. Од 19 часот на гумење е свеченото кревање на знамето на Крушевската република, а потоа пред Македониумот ќе биде означен почетокот на научно-културните средби 10 дена Крушевска република. Вечерва е и импровизираниот напад на градот и испукувањето од Крушевското топче во чест на годишнината од востанието. Главното чествување ќе биде утре на Мечкин камен, а собраниската делегација ќе ја предводи подпредседателот на собранието Горан Мисовски, откако Талат Џафери на 24 јули беше хоспитализиран на инфективната клиника со симптоми на коронавирус, иако тестирањата на ковид му биле негативни. Техничкиот премиер Оливер Спасовски утре ќе присуствува на чествувањето во Скопје, а председателот на државата Стево Пендаровски ќе биде во Пелинце. А синоќе на гумење се степале конјаници од Лисиче и Крушевчанец, а полицајец испукал предупредувачки куршум. Инцидентот се случил околу 2 часот, а инволвирани биле 6 лица. Од една страна бил Крушевчанецот, а од друга страна биле петмината членови на конјаницата кои се удирале со раце и нозе. Која е причината за тепачката, информации нема. Според пријавата, тепачката ја забележал полицаец кој патролирал таму и за да ги смири, тој од службениот пиштол испукал еден предупредувачки куршум и тепачката престанала. За инцидентот се огласи градоначалникот на Крушево Томе Христовски во статус на Facebook, ја прозва и Рашела Мизрахи од ВМРО ДПМНЕ со прашање дали лицата се дел од конјаницата, од чиј дел е и таа.
И покрај тоа што им беше укажано да останат во своето престојувалиште на гумење, моите информации говорат дека после повеќе нарушување на јавниот трети мир со карање, физички напади, меѓусебни тепачки и групирања и забави, а со тоа и непочитување на мерките, препораките и протоколите, реагирала полицијата, зашто се преземени со одветни мерки против сторителите, напиша Христоски на Facebook. Новото собрание ќе биде конституирано во вторник, а веднаш потоа се очекува и стартот на преговорите за формирање на влада. Во ДУИ очекуваат повик од ЗАЕФ, но не ја затвораат вратата ниту за ВМРО ДПМНЕ, ако ги прифатат преспанскиот договор, договорот за добрососедство со Бугарија и законот за јазиците. Дел од познавачите коментираат дека кој и да формира влада, владата ќе биде со краток век. И на два дена до конституирањето на собранието, јавноста и понатаму во неизвестност околу тоа кој ќе го формира парламентарното мнозинство и ќе ја избере идната влада. Од коалицијата предводена од СДСМ која освои најмногу мандати, најавуваат почеток на преговори со евентуалните коалициски партнери следната недела, а први повик од ЗАЕФ очекуваат во ДУИ. Бујар Османи во интервју за Косовската телевизија Т7 информациите дека СДСМ, ДУИ и ДПА договориле влада со која 3 години би раководел ЗАЕФ и една година Зибери. Османи ги нарече коментари на аналитичарите. Иако рече ова идеја за партијата е прифатлива, бидејќи важна им била символиката. Но истовремено не исклучи можноста и за формирање парламентарно мнозинство со ВМРО ДПМНЕ. Ме цилен до партии политике прн дорет прежесиве, духет сигуроват ние билет хюрсе пред биседуар мене. Еда ато па трегуар арогант се не тани јеми атата циле дуат биседуат, по реалишт јеми фактор ирансишен политик. Да не ги ми тон, билета хюрсе пред биседуар ме тутје, ешт тë ни комитмент, ни прокуштим публик прн бројте на тре марвешиве. Пршак се не е консидеруем ветен се јеми партија што еш гардијани тре марвешеве. Марвеше со Охрид, марвеше с Преспас, де марвеше с Првшин Сит, Мир ме Бугарин. Јан кто марвеше штила тë ориентими тон Евроатлантик, де нук до ишим футур ми биседиме ме цилин до паварсиш се цилја до иште ндорија е прджетсиве, но се нук до као дилема пр кто тре марвеше. Де кто нук флиосим пр детојете марвеше. Од ВМРО ДПМНЕ и денеска посочија дека се во комуникација со партиите, но не откриваа дали се водат конкретни преговори за состав на владејачко мнозинство. Сепак дел од познавачите сметаа дека веќе се водат преговори на пониско партиско ниво за после конститутивната собраниска седница, политичките лидери да го финализираат договорот. За ваква можност зборува аналитичарот Тодор Пендаров, кој вели дека клучни играчи во преговорите се социјалдемократите и интегративците, иако смета дека кој да формира влада, како што вели, ќе биде со краток рок на трајање. За жал, политичката криза ќе продолжи и да се формира влада. Не очекувам никакви изненадувања, не очекувам она брањето на ДУИ, кое од една страна е типично демагошко во смисла албанец премиер, па го одреди ако е, па да се некакве ротации после 2 години или 3 години. Нема да има никакво изненадување. Таа влада ќе се сформира, според мене ќе биде со краток зив, така да со локалните избори може да не се случи да имаме уште едни парламентарни избори. Конститутивната седница на новиот парламентарен состав ќе се одржи во вторник напладне под посебни протоколи поради коронавирусот и во друга собраниска сала, односно во големата купола. Новата влада да се формира во предвидените рокови и да се продолжи борбата против здравствената криза со COVID-19, порачува амбасадурката на САД во Македонија Кејт Мери Брнс. Таа за вестникот Коха вели дека во парламентарен систем премиерското место е работа на парламентарното мнозинство, а САД ке соработуваат со сите политички партии во земјата за да се продолжи по евроатлантскиот пат. Ние очекуваме партиите да се соберат и да ги исполнат роковите. Со оглед на кризата со COVID-19 и други важни проблеми со кои се соочува земјата, постигнувањето договор за нова влада, што ќе може да ги реши овие проблеми, е приоритет, вели амбасадорката Брнс. На прашањето за идејата на ДУИ за прв премиер албанец, Брнс рече дека плуралистичкиот систем овозможува избор на премиер со гласови на мнозинство пратеници, без оглед на етничката припадност.
зависи од мнозинството во парламентот кој ќе го изгласа следната, кој ќе изгласа следната влада. Одредени квалификации на премиерот и неговата или незината способност да ја добија поддршката на мнозинството пратеници се по природа на вашиот парламентарен систем одлучувачки фактор тука, без оглед на етничката или политичката припадност, рече амбасадорката. Кој говори во име на собранието во услови кога тоа е распуштано? Новото не е конституирано, а и досегашниот председател кој сега технички извршува должноста е на боледување. Ова прашање се отвори откако Канал 5 вчера доби реакција од службена електронска адреса на собранието. Но на неа немаше ниту подпис, ниту печат. Михаела Димовска. До Канал 5 телевизија вчера беше испратена реакција од Собранието на Македонија за прилог објавен во вестите во кој меѓу другото е опишана неуредноста во околината на Собраниската зграда во центарот на Скопје. Во реакцијата на непознатиот праќач се наведуваат факти кои воопшто не се изречни, односно се тврди дека телевизијата била тенденциозна и дека вината за неуредниот простор околу законодавниот дом е на самото собрание. Дополнително, самата реакција беше навредлива и клеветничка. Но во писмената реакција никаде не стои ниту име, ниту подпис, а ни печатот овластеното лице кое ја испраќа. Следствено на Законот за медиуми, членот 17 став 2, јасно и прецизно стои дека барањето мора да содржи подпис на овластеното лице, а со тоа и соодветен печат, а во спротивност, медиумот нема врска да ја објави исправката. На ова Канал 5 два пати реагираше и побара испраќачот да се легитимира и подпише на барањето, но и по овие барања остана мистерија кое лицето кое ги испраќа пораките до телевизијата од службениот мел на собранието. Во првата порака реакцијата е ставена на меморандум, додека во вториот мел е напишана без меморандум на собранието. Единствената разлика е што во вториот допис беше нотирано дека е испратен од Оделението за односи со јавност во Собранието, но повторно, без име на одговорното лице кое дало налог за ваква реакција, ниту пак печат. Канал 5 го контактираше екс-председателот на парламентот Талат Џафери, кој во телефонски разговор рече дека е запознаен со реакцијата и не гледа ништо спорно. На прашање, кое лице стои зад пораките, одговори дека тоа не е важно. Чудно е како на еден легалист каков што беше господинот Џафери, додека беше спикер на собранието, не му се важни законските одредби од Законот за медиуми, кои се јасни и прецизни и кои важат и за собранието. На непознатиот испраќач на демантот од мејлот на собранието, му посочивме дека е задолжително барањето да биде образложено и истовремено да биде подпишано од страна на подносителот на исправката и да ги содржи сите потребни податоци за подносителот на исправката како и неговата адреса. Доколку Канал 5 добие реакција која ги задоволува овие законски критериуми опишани во Законот за медиуми, веднаш ќе ја објави. Во спротивно утре ќе се обратиме до МВР да го открие еден лицето и да констатира дали и која злоупотребува службената имејл адреса на собранието и на таков начин прави притисок врз телевизијата. Овој случај уште еднаш покажа и дека постојат големи дупки во законската регулатива поврзана со работењето на собранието во услови кога тоа е распуштено, а ново тоа се уште не е конституирано. Трамп ја забранува апликацијата TikTok. Се плаши од кинеска шпионажа. Партии, синдикати и здруженија се кренаа на нозе по одлуката за поскапување на струјата од 7,4%. Бараат регулаторна да преиспит, бидејќи сметаат дека може енергетските компании да ги скратат трошоците, а не тие да паднат на грбот на граѓаните. Од СДСМ велат дека власта нема врска со одлуката и уверуваат дека Македонија и натаму е меѓу земјите со најниска цена. Поскапувањето на струјата за 7,4% дигна на нозе голем број на синдикати и здруженија, а лавина реакции пристигна и од партиите. Од ВМРО-ДПМНЕ обвинија дека зголемувањето на цената на електричната енергија е последица на скапите тендери во РЕК и партиските и непотистички вработувања во енергетските компании. Кога секој семејство се бори за да го преживее месецот, плашејќи се од здравствената криза, СДСМ реши да ги богати енергетските компании. Оние истите компании кои што вработија преку 1000 партиски војници во предизборијата. Истите тие кои што во ниту еден момент од кризата не беа коректни, па наплакеа однапред по големи сметки,
правдајки се дека не извршиле читање на струјомерите. По ова со реакција се јавија од СДСМ, од каде вила дека штетите врз енергетскиот систем ги нанело ВМРО-ДПМНЕ во времето кога лидерот на партијата Мицковски му бил советник на тогашниот премиер Груевски. Велат, цената на струјата тогаш пораснала за 100%, а ефтината струја била укината. Одлуката за корекција на цената на струјата е донесена од страна на независно професионално тело, регулаторната комисија за енергетика, за да се задржи функционалноста на енергетскиот систем во вакви вонредни состојби, предизвикани од последиците на корона кризата. Со корекција на цената, Македонија и натаму има едно од најниските цени на електрична енергија во регионот и во Европа, стои во реакцијата на СДСМ. Со порака дека струјата не смее да поскапи, реагираат Левица и од Дом. Од партијата на АПСИЕВ, одлуката ја оценија како ненародна, а од Зелените велат дека поскапувањето ќе биде дополнителен товар врз буџетот на граѓаните. Преиспитување на одлуката побара и неколку синдикати и здруженија. Велат дека револтира што таа се носи во екот на најголемата криза од поновото време, кога илјадници луѓе остануваат без работа или добиваат намалување на платите, како и во период кога се обелоденуваат разни малверзации од страна на фирми кои добивале државна помош, а не исплаќале плати на вработените. Бројењето по новата тарифа треба да почне од септември, како причина за поскапувањето од регулатор на го наведуваат тоа што електроенергетските компании побарале цената да се зголеми поради зголемените трошоци и ударот од корона кризата. Град Скопје објави тендер за изработка на идеен проект за изградба на брз автобуски систем или така наречено автобуско метро за трасата Ѓурче Петров – Ново Лисиче. Крајниот рок за поднесување на понуди е 3 септември. Автобуското метро, за кое е распишан огласот, биа поминувало трасата од Ѓурче Петров до Ново Лисиче за 35 минути. Деталите ги има Михајло Видимлиски. Од населбата Ѓорче Петров до Ново Лисиче, или скоро 13 километри, ќе биде должината на трасата на автобуското метро во главниот град, што го предвидува тендерот, а го објави град Скопје. Понудите треба да се достава до 3 септември, пошто ќе биде подпишан договор за заем со Европската банка за обнова и развој. Трасата ќе има 21 автобуска постојка и два терминали кои ќе бидат во индустријската зона во Ѓорче Петров и во населбата Ново Лисиче. Првата станица ќе биде кај поликлиниката во Ѓорче, ќе се движи низ булеварот Партизански одреди. За приклучок во центарот на градот, кај соборниот храм ќе сврти на булеварот Климент Охридски, па кон улицата Димитрије Чуповски. Според тендерската документација се предвидува автобусите да се движат по крајната лева лента и на тој начин ќе бидат одвоени за другите возила кои што не можат да се движат по неа и да се паркираат. Па така е предвидено во средишното зеленило да бидат изградени автобуските станици кои што ќе се користат за движење и во двата правци. Улицата Димитрије Чубовски или делот познат како рекорд по воведувањето на автобуското метро ќе треба да се пренамени во пешачка зона со дозволено движење само на возилата од јавниот превоз, кои би се движеле со брзина на пешак. Според правичните проценки, околу 65.000 патници дневно ќе ја користат оваа траса. Се очекува времето на патување од сегашните 70 минути да се намали на половина или 35 минути, а да се зголеми фреквенцијата на автобуси на 3 до 4 минути. Автобусите да бидат со хибриден погон и со должина од 18 метри. Инаку воведувањето на новиот концепт на јавен превоз ќе чини 70 милиони евра. И уште една вест од светот, американскиот претседател Доналд Трамп изјави дека ќе ја забрани апликацијата на социјалните медиуми TikTok, која е во собственост на кинеска компанија, може би уште од денеска. Што се однесува до TikTok, ние ќе ја забраниме во САД, рече Трамп, говорејќи пред новинарите. Неколку часа предходно, тој рече дека остануваат други можности за решавање на загриженоста, дека оваа одлука може да биде алатка за кинеското разузнавање. Апликацијата е особено популарна кај младите кои прават и гледаат куси видеа. Има околу 1 милијарда корисници низ целиот свет. Владата на САД предходно оваа недела преку Комитетот за странски инвестиции ја стави под истрага апликацијата. Тоа најде на силни забелешки од кинеската влада која го обвини Вашингтон за дискриминација. Компанијата инсистира на тоа дека не ги споделува податоците за корисниците со Пекинг. Се гледаме во 21 часот со нови информации. Останете со Канал 5. Имајте пријатна вечера.